време е за настаните на денот. Вие ги следите вестите на телевизија Свет. Останете со нас, почнуваме по рекламите. Владата на синокешната седница ги прифати измените на законот за азил и привремена заштита со кои се предвидува мигрант што ќе помине границата да добие потврда дека во земјава може да остане најмногу 72 часа, пошто ќе мора да ја напушти Македонија или да побара азил. Законот ќе се носи по скратена постапка. Владата формираше и работна група составена од министрите за внатрешни работи, за надворешни работи, за здравство, за труд и социјална политика и за локална самоуправа, која ќе ги следи состојбите, ќе ги координира активностите, ќе преземе мерки и чекори во рамки на надлежностите на институциите за надминување и менаџирање со овие предизвици кои представуваат еден регионален феномен. Покрај ова, представници на овие пет министерства на дневна основа ќе имаат средби и координации. Со овој закон кој според најавите ќе се носи по скратена постапка, се очекува на мигрантите да им се олесни транзитот низ земјава. Измените ќе влезат во собраниска процедура во најбрз можен рок, се очекува да биде донесен до почетокот на следната недела. Жителите на земјите од Блискиот исток како Сирија, Иран и Афганистан и други кои сакаат да стигнат до земјите од Западна Европа секојдневно илегално ја поминуваат границата со Република Грција и влегуваат на територијата на Република Македонија. Мигрантите во изминатите месеци се движеа и дол железничката пруга, каде се случија неколку несреќи. Последниве години обемот на земјоделското производство надминува 800 милиони евра, а извозот е рапидно зголемен за преку 100%. Овие податоци зборуваат за ефикасноста на аграрните политики, беше речено на Собраниската комисија за земјоделство, шумарство и водостопанство. Зголемувањето на извозот за над 100% од 2006 година до сега покажува дека многу се води сметка и се внимава на квалитетот. Членовите на комисијата едногласно ги поддржа измените на законот за квалитет на земјоделските производи и заклучија дека може да се даде во натамошно второ читање. Како што напомена ресорниот заменик министер Ванчо Костадиновски, измените се во насока на усогласување со европската легислатива, а се предлагаат и одредби кои ќе овозможат подобро функционирање на системот за вреднување на суровото млеко согласно квалитетот. Поздравувајќи ги предложените решенија, Сонја Талевска нагласи дека измените се од голема важност не само заради усогласувањето на ЕУ регулативата, туку и за квалитетот на земјоделските производи. Законот за квалитет на земјоделските производи е донесен во 2010 година и досега е изменет три пати. Центарот за меѓукултурен диалог во соработка со Европскиот институт од Бугарија ги додели наградите на младите кои конкурираа на темата Моја бизнис идеја во рамки на проектот Е-регион можност за развој. Од примените идеи од Македонија, прва награда доби Викторија Крстеска со иновативната идеја за веб апликација која ќе помогне да се следат попустите и понудите од македонската и бугарската страна на границата. Втора награда на конкурсот доби идејата на Николчо Гьошев, кој предложи курсеви за онлайн учење и поддршка за нови бизнеси. Конкурсот имаше цел да ги развие предприемачките иницијативи за да ги поддржат младите да ја претворат својата бизнес идеја во реалност. Потрагата по иновативни, ефективни и одржливи бизнес идеи заврши со избор на најдобрите. Проектот се спроведува во рамки на ИПА програмата за меѓугранична соработка Македонија-Бугарија, при што се спроведува онлайн обуки за предприемништво и вештини за вработување.
размислување. Од Центарот за меѓукултурен диалог информираат дека во иднина ќе продолжат со нови проекти, бидејќи според нив се уште недоволно искористен потенцијалот на е-предприемништвото во двата региона. Сајм за чиста енергија како дел од Европската Унија недела за одржлива енергија ќе се одржи денес и утре во Скопје во организација на Сдруженијето на граѓани Go Green, а во партнерство со фондацијата Конрад Аденауер и француската амбасада во Скопје. Младите во Македонија на сајмот ќе може да се информираат за можностите за академски и професионален развој во областа на обновливите извори на енергија. Целта на сајмот е да се поврзат младите луѓе со компаниите кои работат на обновлива енергија и универзитетите кои нудат студии од оваа област. Како што информираат организаторите, сајмот ќе представува средба на побарувачката, студентите и понудата универзитетите и компаниите на пазарот на трудот за чиста енергија. И овде го завршуваме информативниот блок. Останете со нас во продолжение, следва спортот. Еве што имаме од спортот за денеска. Добра вест за Македонија. Словенците без Драгик на Евробаскет 2015. Горан Пандев е нов амбасадор на детскиот куп на шампионите да играме против расизмот. УЕФА работнички најдобро рангиран македонски клуб во Европа. Репрезентацијата на Словенија, која е еден од ривалите на Македонија на предстојниот Евробаскет, ќе биде значително ослабена на ова надпреварување откако беше обелоденето дека најголемата звезда на оваа селекција, Горан Драгик, нема да може да им помогне на репрезентативните колеги. Најдобриот македонски фудбалер Горан Пандев е нов амбасадор на проектот кој ја промовира борбата против расизмот на фудбалските терени. Преку детскиот куп на шампионите да играме против расизмот. Ова е трет квалификациски турнир за овој куп на кој ќе учествува и една од најдобрите фудбалски школи во нашата земја, Академија Пандев, во конкуренција уште на турските Галатасарај и Бешикташ, рускиот Краснодар и белоруски Минск. Освојувачот на Купот на Македонија и актуелен вице-првак работнички е најдобро рангиран македонски клуб на најновата ранкинг листа на УЕФА за клубови по завршувањето на сезоната 2014-2015. Романтичарите се наоѓаат на 281-та позиција со коефициент кој е вкалкулиран од резултатите во последните 5 сезони на домашната и на меѓународната сцена. И за крај погледнете какво време не очекува. Предпладне имаме сончево време со умерена облачност, ќе дува умерен до повремено засилен претежно северен ветер. Попладне и кон крајот на денот во планинските предели ќе има услови за краткотраен дожд и ретки грмежи. Максималната температура ќе биде во интервал од 28 до 36 степени. Утре ќе има поизразена нестабилност на места со пообилен пороен дожд, грмежи и засилен ветер особено во попладневните часови, понекаде и во форма на невреме. Повремени врнежи ќе има и преку ноќта повеќе кон југот на земјата. Вкупните врнежи на места ќе надминуваат 25 литри на метар квадратен. Во четврток ќе преовладува променливо облачно и посвежо време со повремени врнежи од дожд, услови за краткотрајна нестабилност ќе има претежно во јужните делови, а дневната температура ќе биде пониска за 7 до 10 степени во споредба со денешната. Овде ги завршуваме денешните вести. Јас ви благодарам за вниманието. Имајте пријатен ден.